или да се организира, или да се ограничува мандатот на директорот. Главниот проблем секогаш беше и треба да биде како овие директори треба да порачуваат резултати. Форма и начинот на избор доаѓа после. Индивидуалните перформанси на директорите. Вие или сте добар менаџер, или не сте добар менаџер. Тоа не зависи толку од тоа дали сте ВД директор или дали сте со мандат на 4 години. Овде освен формата има други многу битни фактори кои што ќе влијаат во очекуваните резултати. Еве во контакција со поставените директори од претходната влада. А камо да доаѓа сосема друга влада од други политички партии. Еден пример за ова. Од сите директори од Агенција за администрација, од 2000, кога се формираше агенцијата, до сега само еден директор успеваше да го тера целиот мандат кога имаше смена на влада. Сите директори беа разрешени, иако нивниот мандат со закон траеше 6 години. Земајќи предвид дека во законот се наведени точни критериуми за услов за избор на менаџери, не се исклучува можност утре директор во Инспекторатот за животна средина со вакво решење да стане некој што, на пример, има фабрика која што е голем загадувач.